А сега малку и за нашата историја. Чешки историчари ја истражуваа историјата на Македонија. Еве ги нивните гледања. Историја на Македонија е комплексна книга која го опфаќа периодот од праисторијата до 2002 година и во која чешките историчари Јан Рихлик и Мирослав Коуба третираат и теми кои во македонската историографија биле или заборавени или премолчувани. Според промоторот доктор Зоран Тодоровски, авторите Рихлик и Коуба во оваа монографија историјата на Македонија не ја представиле како политичка историја на Македонија, што ги обременува македонските историчари, но од друга страна дозволиле слабост на материјалите од користените извори. Сепак, овој историографски труд, според Тодоровски, има три клучни пораки. На постарите историчари, на нив им дава еден вид, еден, јас би рекол, една поука, како не треба да се пишува историјата на Македонија, обдирајќи на нивната професионална етика и морал. На современите историчари, како треба да се пишува објективна историја без историска дистанца? И се разбира и на помладите историчари да се фатат со сериозни теми, храбри теми, македонски теми. Подготвени сме низ научни аргументации да дебатираме за овој труд, изјавија авторите Рихлик и Коуба. Затоа сме целосно согласни со констатацијата во предговорот дека за некои прашања имаме различни гледања. Но сакам да ве уверам дека сме настојувале да бидеме научно објективни и содржината на книгата да биде базирана на извори, а не на политиката. Книгата «Историја на Македонија» е објавена во Прага во 2003 година и според обемот и содржината е единствен ваков труд, посветен на Македонија, а напишан од странски автори.